Почитувани, изминатите три години општина Конче го добива вистинскиот израз на модерна општина со очекуван квалитет, кој ќе биде сѐ поизразен во иднина. Гаранцијата за успешна работа е потврдена преку изградбата на општината во секој сегмент од секојдневното живеење, преку создавање на чиста и здрава животна средина. Приоритет ни претставува зачувувањето на средината како дар од природата преку хортикултурно уредување на повеќе локации во населените места и поставување на урбана опрема за уживање на секој граѓанин и добронамерен посетител. Зимското одржување на улиците и локалните патишта се врши редовно со соодветна механизација од јавното претпријатие Лакавица од Конче. Редовно се врши чистење на дивите депонии и континуирано собирање на комуналниот отпад на секое домаќинство во општината. На кровот на училишната зграда од Основното општинско училиште Гоце Делчев поставени се фотоволтаици со моќност од 40 киловати. А исто така се изготви проектна документација за поставување на фотоволтаици на општинската зграда. Во делот на водоводните системи, обезбедени се нови количини за вода за населеното место Габревци, преку изградена пумпна станица со потисен цевковод. Извршивме реконструкција на каптажи за доводен цевковод за систем за водоснабдување за село Ракитец. Обезбедени се нови пумпи за водоводните системи за село Дедино и село Ракитец. Исто така се изврши реконструкција и проширување на дел од водоводната мрежа во село Долни Липовик и село Ракитец. Моментално се подготвува техничка документација за реконструкција на водоводните системи за село Конче, село Лубница и село Долни Липовик, каде се направени пробни бушотини за обезбедување на нови количини за вода за потребите на сите граѓани. Во делот на канализационите системи, во изминатиот период се изврши доградба на систем за фекална канализација во село Конче со вкупна должина од 2100 метри. Се изврши реконструкција, односно доградба на систем за фекална канализација во село Дедино и село Долни Липовик. За потребите на прочистување на отпадните води во село Ракитец, изградена е прочистителна станица за преработка и испуштање на отпадните води. Во делот на транспортот и патната инфраструктура, извршена е реконструкција на локалниот пат село Долни Липовик, село Горни Липовик со вкупна должина од 3,6 километри. Реконструирани се и изградени улици во сите населени места во општина Конче со вкупна должина од 3500 метри. Исто така извршено е партерно уредување на јавни површини на 12.000 метри квадратни, каде буквално се промени лицето на секое населено место со уредување на центрите, тротоарите, пристапните патеки и другите јавни површини. Се изврши уредување, санирање и одржување на полските патишта на територијата на сите населени места од општина Конче. Во делот на образованието, посебен акцент му даваме на образованието преку обезбедување на настава во современи услови. А особено би истакнале дека на годишно ниво постојано се врши стимулирање на учениците преку доделување паричен надомест на првачињата и на учениците од девето оделение. Се создаваат услови за рекреација и спортување преку опремување и осовременување на спортските терени и изградба на мултифункционални игралишта, како што е случајот со подрачното основно училиште Гоце Делчев во село Дедино. Во делот на социјалната заштита, посебно мораме да истакнеме дека од почетокот започнавме со исплата на еднократна парична помош за склучени бракови за лица кои наполниле 35 години со вредносен ваучер од 100.000 денари. Исто така, како мерка спроведовме субвенционирање на новороденчиња, и тоа за прво новороденче исплаќаме 10.000, за второ 20, за трето 30 и за секое наредно по 30.000 денари. Во делот на спортот и младите, силно сме посветени на развојот на борењето преку боречкиот клуб Бучим Шампиони од Конче, каде после неколку години почнаа да се нижаат резултати како на домашни настапи, така и на меѓународни, каде нашите претставници ја промовираат општината надвор од Република Македонија. Секоја година традиционално се спроведува турнир во мал фудбал на отворено под рефлектори со значително вредни награди. Исто така, локално се одржуваат натпревари од други спортови како што е спортскиот риболов, шахот и други спортски активности. Во делот на туризмот се заврши доградбата и уредувањето на конаците во манастирот Свети Стефан во Конче со обезбедени услови за сместување на гости и посетители со посебен амбиент. Две години поред се спроведува настанот Велофест, кој е отворен за сите велосипедисти и авантуристи, љубители на природата, кои ги запознаваат убавините на езерото Мантово и општина Конче. Изградени се летниковци на повеќе локации со опремување на урбана опрема и други потреби. Во делот на културата, по повод прославата на празникот на општина Конче 12 јули, Петровден, секоја година се одржуваат настапи на културно-уметнички друштва и реномирани пејачи и естрадни уметници. Во изминатите години се одржаа повеќе меѓународни фестивали со промовирање на културата и традиционалните вредности од општина Конче. Во населеното место Лубница се изврши реконструкција на Домот на културата, каде се овозможија услови за работа на повеќе невладини организации и активности на други граѓани. Почитувани, ова беше накратко отчетот за три години работење. Продолжуваме посветено, чесно и одговорно. Благодарам.